Вчера на градскиот стадион Никола Мантов се одигра завршниот турнир во детската фудбалска лига, на која се натпреваруваат четири фудбалски екипи од четири генерации. Најдобри беа фудбалерите на Фудбал Старс, кои го освоија првото место и ќе се натпреваруваат во Скопје со најдобрите четири екипи. Два дена се организираше завршниот турнир од Детската лига во организација на Фудбалска федерација на Македонија и Општински фудбалски сојуз Кочани. Играше се со четири генерации. Саботата играа генерација 2009 и 2013, а денеска недела се натпреваруваат 2014 и 2011 генерација. Првите четири екипи играа на овој Final Four турнир. Првакот оди во Скопје на завршен турнир со разигрување со другите победници од другите региони, со прваци. Второто место го освоија фудбалерите на фудбалскиот клуб САСА Каменица од Македонска Каменица, а трето место фудбалерите од Чешиново Облешево. Ова е еден доказ дека постојат млади талентирани фудбалери кои што во иднина ќе се натпреваруваат и во градскиот фудбалски клуб Осогово и ќе постигнуваат значајни резултати за општината, истакна Александар Андов, шеф на стручниот штаб на ГФК Осогово. Со овој завршен турнир, победниците на овие турнири ќе учествуваат на завршен турнир во Скопје, кој што го организира Фудбалската федерација на Македонија. Учествува генерација и 2009, 2011, 2013, 2014 генерација. Победниците од овие натпревари и од овие генерации ќе не претставуваат како источен регион во натпреварите во Скопје, кои што ќе се одржат од тренерите на Фудбалската федерација на Македонија. Ова е еден поттик за сите млади, дека спортот е пред се за нив, за развој, за нивното здравје, да се учат на спортска култура, спортска дисциплина. Се надам дека што повеќе деца ќе се мобилизираат во сите екипи кои што се овде во источниот регион, дека до година ќе имаме многу повеќе екипи, многу повеќе дечиња на овие завршни турнири и дека од овде ќе произлезат многу млади таленти кои што ќе ги хранат овие екипи од источниот дел на Македонија и дека од нив некои ќе бидат и идни репрезентативци со кои ќе се гордееме. Инаку, фудбалскиот клуб Фудбал Старс активно работи со фудбалери од повеќе генерации, меѓу кои најмладите од генерацијата 2015-2016, и редовно се натпреваруваат и освојуваат високи награди. А од овој клуб излегоа врвни фудбалери кои се натпреваруваат во повисоки фудбалски лиги во регионот и пошироко.